Нови линии и нов возен ред ги применува Стипион од септември, адаптирајќи ги измените по барање на граѓаните и почетокот на новата учебна година. Со започнување на функционирање на општинскиот линиски превоз пред неполна година, се обврзавме пред граѓаните дека главна цел и фокус ќе ни биде развојот на оваа дејност и постојаното зголемување на квалитетот на услугите кон граѓаните. За ова јавното претпријатие Стипион во меѓувреме го подобри и зголеми возниот парк. Преку зголемување на возниот парк и преку зајакнување на човечките и техничките капацитети, се отвори можност да воведеме нови линии и релации за граѓаните, како и да се зголеми фреквентноста на термините во кои што граѓаните може да го користат градскиот превоз. Освен во Штип, јавното претпријатие Стипион јавен превоз организира и до општина Карбинци. Со почетокот на учебната година на 2 септември, во функција ќе бидат ставени две нови линии, едната на територија на општина Штип до населените места Лакавица и Селце, и втората како дел од меѓуопштинска соработка со општина Карбинци, во која што нови релации ќе бидат воведени селата Нов Караорман и Долни Балван. Возните редови за новите и постоечките линии ќе бидат објавени на социјалните мрежи и во медиумите, како и на огласните табли. Првенствено, термините на новите линии ќе бидат усогласени на ученичките линии, меѓутоа исто така и граѓаните ќе можат да ги користат за граѓански превоз по многу поволни цени. Изминатиот период за јавното претпријатие Стипион беше успешен во организирањето на јавниот превоз, а резултатите се над очекувањата. За разлика од други, Стипион работи позитивно во делот на јавниот превоз и е единствено јавно претпријатие во државата кое успешно го менаџира јавниот превоз.